Подобрена е градата слика што подолг период беше карактеристична за дворната површина околу поранешниот хотел Турист, односно центар во Кочани. Екипи на комуналното предпријатие Водовод предпладнето интервенирале во собирањето на купиштата отпадоци и во расчистувањето на околината на објектот, што со години стои запуштен. Полната тракторска приколка е евидентен доказ дека повеќе од неопходна била итна акција за колку толку да се стави некаков ред. По реакција на доста граѓани од Општина Кочани, во делот околу Турист, поранешен Турист, комплексот стариот хотел, пристапивме кон расчистување на дворното место и на уредување на истото внатре. Пуштивме наши луѓе, механизација во делот од комунална хигиена и од зеленило, за да го расчистиме тој потек, бидејќи се наоѓа во централното градско подрачје и малку да го тој дел подобриме. Киров рече дека комуналното предпријатие нема обврска да го чисти просторот на поранешниот хотел затоа што се работи за приватен објект, иако за дворната површина имало нерасчистени имотноправни односи, односно земиштето се уште официјално се води во државна собственост. И покрај тоа, комуналците само иницијативно презеле обврска во иднина неколку пати годишно да го чистат дворното место, за да се избегне создавањето нова депонија. Но ги повикаа и граѓаните да дадат свој придонес. Сакаме да упатиме еден апел кон граѓаните за подигање малку на јавната свест во делот на чистотата, значи и самите и тие да се уклучат во тој дел, односно да ни помогнат со отпадот кој што треба да го изнесуваат во своите места одредени за таа работа, дали ќе е во канта, дали ќе е во контейнер, за да можеме ние да пристапиме кон навремено изнесување на истите тие контейнери и канти. Последните реакции на граѓаните го вклучија алармот кај надлежните дека објектот и околината на поранешниот хотел во Кочани е убедливо едно од најградите и најзапуштени локации во централното градско подрачје. Од комуналната инспекција рекоа дека им се врзани рацете поради нерасчистената собственост на просторот, но дека во соработка со комуналното предпријатие Водовод ќе издаваат налози за редовно одржување во рамки на надлежностите. Сепак, останува отворено прашањето кога конечно собственикот на објектот ќе преземе активности за негово средување, со што и овој дел од градот ќе добие подобар изглед и нема да буди чувство на јавен срам поради нечија несовесност и неодговорност.